Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. По етерот канал 77 Ноќен експрес со нашиот прв водител Столен Алмов и дополнителен заменик водител Оливер Петрица Рачини и вториот дополнителен заменски водител Зоран Гега Маджовски, задолжен за андерграундот, социјалните мрежи. За се сум задолжен јас. Што вели андерграундот денес? Дека сум нешто како вајс премиер или нешто, не заменски. Усвари па вице премиер е заменски. Вајс президент. За моите андерграунд варианти. Гега Пенс, што ви се рекло. Добро вечер. Да му честитаме на Трамп, или? Па секако. Победник. Како е? Добро е. Тивко е. Со нас во студиото имаме... Тивко беше... Види, многу е добра темата денес е погодена. Во понеделникот имавме, нели, синдикалци, мака, сиромаштија, работници и така натаму. Денес темата ни се богатите. Тоест, најбогатите политичари. Не случайно Трамп го споменавме. Так. Трамп доаѓа од бизнисот во политиката. А Хилари Клинтон важеше за политички естаблишмент. И тука треба да се бара причината. Да беше Сандерс, вела дека може би немало да биде ваков резултат. Имаше еден... Да беше Сандерс, пак ќе беше ваков резултат, затоа што на американците им требаше некој како Силвио Берлускони. У која серија од Југославија го имаше она ШББКББ? Но, тешко тоа да се определи сега од оваа временска дистанца, може би од некоја друга, ќе видиме. Значи, темата ни е политичарите се богати луѓе, буквално така, во Македонија. Не секаде, или секаде се богати. Имаме доста интересни податоци, имаме статистика и имаме интересни гости. Ми имаме Серафимови, новинар колега, чија што специјалност е истражувањето, црната хроника, социјалата, животот, политиката, се што е црно во било кој сегмент на животот, така? Да, и Обама, например. Нешто убаво си напишал во животот. Како Берлускони, е, во стилот на Берлускони, Миомир вака ни одговори. Нешто убаво си напишал во животот, некоја позитивна вест, така? Или се лоши ситуација? Дали сум ми направил јас? Не, дали си напишал? Па тоа да, мислиш дали сум направил, па сум правил како не сум правил. Се не ми текнува. Богати ли се политичарите во Македонија? Да, тоа е добра вест, дека се богати. Ама не се задоволни колку што се богати, па се обидуваат уште да се дообогатат. Имаме богати политичари и сиромашни граѓани. Значи, добра вест е за политичарите, за граѓаните. Да. Желал, вие често истражувате со скуп, нели, каде одат парите на граѓаните, кои се тие текови, дали Белизе, дали Швајцарија, дали ваму, дали таму. Твоја оценка, докај се стигнати нашиве политичари, дали се блиску да влезат на некоја листа или... За разлика од Трамп, кој што како богат влегува политиката, кај нас е обратнат. Дегуваат сиромаси во политиката, издегуваат милионери. Имаше тоа е, не знам, може би е, треба да се стави како индустријска гранка во политиката. И да се пресмета колку е обртат во политиката на средствата. Јас имам некои документи голем пораст на индустријското производство. Покажуваат некои 15 милиони лани имало обрт во политиката. 15 милиони во Македонија. Тоа што се и плати и патарини и не знам лани дали имаше избори. Лани немаше. Немаше, 15 милиони. Имаше обиди за избори. Обртот во таа област. Во неизборна година. Неизборна година. А во изборна? Што значи дека индустријска гранка. И тоа квалитета
Тоа е најлесен начин. И не примаат, да се... не примаат странски инвестиции во таа индустријска гранка. Не верувам. Знаеш што, Столе, мислам кај нас, еве, например, кога ќе гледаш политичарите, односно функционерите, располагаат со државен буџет, кој е за наредната година, точно колко е, меѓутоа 3,2 милиарди евра, например. Они располагаат со толкави пари, значи ги распоредуваат. Има друга некоја, така, има компанија во Македонија, корпорација, единствена која има, да кажеме, толкова производство или толку пари. Не, обрат не прават, да, не, приходи. Значи, ние имаме околу Македонија, според нели, тие најоптимистички пресметки, има бруто домашен производ од околу 9 милиарди евра. Да. Третина од тоа е во буџетот со кој располагаат на малку нејасен и не толку транспарентен начин одредена група на луѓе кои која добиле моќта преку демократски, преку таа демократска алатка избори. Сега, колко е тоа демократски, колко недемократски, да не е. Добре, меѓутоа, е, нема друга компанија, например, нема друга компанија во Република Македонија или корпорација која произведува толку, има толку затрошени. Ете, тука се гледа, значи има огромни средства. Има и други мали економии во Европа, но... Меѓутоа имаат многу поголем, да кажеме, многу поголем бруто домашен производ и не е со односот. Сега не го знам тоа, меѓутоа со односот не е една третина, не е една третина од бруто домашен производ, не е буџет. Тука се интересна е оваа споредба. Многу помалку пари како проценти одат во тоа, во тој дел. Значи сега не знам Луксембург колка му е. А по тие параметри сме скапа држава, голем е зафатот од вкупниот бруто домашен производ. Да, сега не можеме прецизно да кажуваме колку се тие суми во другите држави. Меѓутоа во поразвините сигурно зафатот е многу многу помал во однос на тоа што го зафаќа државата, апаратот, администрацијата. Тоа зборуваме само за државниот, за републичкиот, значи за тој буџет, не ги су локалните кои исто така со секоја година, како што оди секоја година. Натаму општинските, локалните буџети се поголеми. Поготово на оние општини или на градот Скопје, оние поголеми општини каде што се каде што има повеќе луѓе, каде што се вртат повеќе пари, каде што се гради, каде што има големи фабрики, фирми. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Bye.
Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Најиндикативни последно време нови фаци кои што се појавиа така со значителни суми и со значителен имот. Председателот на судот Панчевски, многу станови, кредити, понатаму сега директорот за јавна безбедност, ранеше министер, беше дополнителен период, Чавков, Оливер Спасовски, интересен да види нешто има од СРСМ, и мене има интересен Диме Спасов, например. Тие премени, како ги прават Миомир, специализиран си за таа работа, Джејов, еден месец е дополнителен, после тоа станува министер 2-3 месеци, а пак се враќа. Постојано дава имотни листови, така, анкетни листови, нови и нови. Има ли разлика во тие кратки периоди во имотот на овие луѓе што ги споменавме? И баш ме интересира дали два пати анкетен лист поднесуваше Оливер Андонов. Беше еден ден министер за внатрешни, па го сменија, па после го јанува дополнителен. Така, многу интересни ситуации. Да, за Андонов не сум проверил, знам дека има имотен лист тајано, не проверил го толку. А, например, за Диме Спасов беше интересно, бидејќи не ли беше актуелен из минатата недела, цела недела, и кога се обидам да го проверам анкетниот лист, например, може да се види дека на сајтот на Антикорупцијската комисија, на стариот сајт, бидејќи во меѓувреме е сменен, ставен на нов сајт, и малку по-тешко треба да се доаѓа до анкетните листови, не знам зашто, не сум проверувал. Значи, стојат и двата анкетни листови. И како министер за труд и социјална политика, и како дополнителен заменик. Чеке, Миомир, поправи ме ако грешам, но Спасов беше и функционер во Агенцијата за млади и спорт. Добро, беше Агенција за млади... Тој анкетен лист го нема? Значи, да, го нема. Значи, според македонските правила на игра, поврзани со тие анкетни листови, по завршувањето на мандатот, односно кога некој функционер председаде оставка, ќе биде сменен, односно ќе напушти функцијата, во рокот 30 дена е должен да достави нов анкетен лист со промените. Веднаш по доставувањето на тој анкетен лист, неговиот анкетен имотен лист исчезнува од страната, веб страната на Антикорупцијската комисија, на Државната комисија за спречување на корупција. Наводно такви биле правилата, односно таков бил правилникот, такви биле законските обврски и така бил направен софтверот на кој се... Демек, не е веќе функционер и нема потреба. Да, не е веќе функционер. Е, како ќе утврдиме ние? Да, ама Спасов во конкретниот случај, ако јас не грешам, мислам дека не грешам, дека целата кариера му е во државните институции. Добро, нема прекин. Тоа како функционер? Добро, прво беше во право. Директор беше на Агенција за млади спорт, па после имаше една, па после стана секретар во Министерство за правда, потоа не знам кај беше, не беше на некои тие функции, тука, да. Тука може би, бил, да, имал некој прекин, меѓутоа, поентата е дека како министер, кога, нели, кога е сменет, кога е разрешен, никој на негово место е назначена Ременски, тој требало да достави анкетен лист дека се заминува функцијата и после кога избран, нов анкетен лист дека е избран за таа и за таа функција. Ова покажува, може би покажува дека он не се откажува, например, од министерската позиција, и не знам од кога стојат, бидејќи не стои никаде во... Има ли разлики? Никаде не стои каде е ставено. Значи, може би не се откажува, ама за да ги задоволи законските нормативи, доставили анкетен лист дека е во меѓувреме избран за дополнителен заменик министр. Имаме уште една анкета, во оваа анкета да ги слушаме, да слушаме некои градоначалници. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Градоначалникот на Крива Паланка беше представен како најбогатиот градоначалник во Македонија. Тоа дали е така или не, не знам. Ја тебе ќе кажам, значи, кога станам градоначалник, ја поднесов извештај за мојата имотна состојба. Во извештајот влезе и имотот кој го повративме со денационализација. Се работи за 330.000 квадратни метри. Моја слободна проценка ставив дека се по 10 евра и тоа е 3.300.000 евра. Ако се смета дека и тоа е, тоа е така. Втора јас имам мои фирми што пред да бидам градоначалник, и тие фирми имаат своја вредност, ја ставив и вредноста на фирмите, така да се пресмета на некој начин дека толку,
Колку сте вие лично богати? Дали колку секој втор бизнисмен? Како цените? Па не би го коментирал тоа колку сум богат, јас се знам за себе. Не знам, имам доволно за себе. И нормално е дека секој ќе го пријави и треба да го пријави. Јас не кријам, граѓаните увиделе дека сум успешен како градоначалник и мојата имотна сеќа е да моите фирми продолжува да работат со луѓе кои јас сум ги назначил како управители и тие успешно ги водат моите фирми. Така да, јас не сум како некој градоначалник, например, кои дојдат невработени на градоначалник. Јас сум бил бизнесен, сум имал своја работа. Кого сметате вие за најбогат политичар во Македонија? Тоа е, мислам дека да се занимавам со кој е најбогат, тоа е, не е во ред, тоа се приватни работи. Кој е најбогат политичар во Македонија? Никола Груевски, кој е? Дали вие лично се сметате за богат колку и секој втор бизнисмен? Ја не сум бил никогаш сиромов, а посебно богат и тоа не сум. Се сметам за средња класа, како што сака заедно да оствари во Македонија да имаме средња класа. Дали бизнисмените се богати пак колку секој втор политичар во Македонија? Во Македонија има само 6 фамилии богати бизнисмени, останатите работат само за тие 6 фамилии. Дали политичарите се доволно транспарентни кога станува збор за нивниот имот? Овие законите кои се за пријава на имот и антикорупцијска комисија, мислам дека не е можно многу да се отстапува од пријавување, а нивната мимикрија, скривањето, секогаш има последици. Кого вие сметате дека е најбогат политичар во Македонија? Не може да ја одговорам. Дали сметате дека политичарите се доволно транспарентни со својот имот за да го прикажуваат? Да. Има пријавување од Државна комисија за спречување на корупција. Колку вие, како градоначалник на Кочани, сте богат? Како ќе го оцените вашето богатство? Полно да живеам, што друго да ви кажам. Не сам ни богат, ни сиромаш. Не работам за да бидам богат, не работам за да бидам, да можам да живеам. Знаете, дека имаме ние контроли, дупрово за приходи, секоја година даваме завршни сметки. Така да потранспарентно тоа зрави. Кога се представуваме на функција, исто така да се живеме целиот има. Кога заминаме, исто така да ставаме целиот има. Така да не знам што е нешто друго што сакам да кажам. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Имам интересни работи, на пример, некој нема пријавено дека имаат автомобили. Меѓу нив и бившиот премиер, председателот Иванов, и нема потреба што ќе им се автомобили. Филип Петровски има пријавено сега во архивот, библиотека. Нив ги возат, се кажеш. А има Јупчо, како се викаше, беше директор на Биро за јавна безбедност. Расни грла, конји беше пријавил. На Врховниот суд, Неделкова, тоа вистина ли е, Миомир? Пријавил дека има само автомобил. Па, да, не, има и нешто друго. Други приходи, имот на деца, право на надоместо денационализација, се чекаат скоро 50.000 евра. Да, како за Неделкова ли дезбе? Да. Како движење има? Ај малку да мешаме, шареме. А само Оливер Спасовски што има? Не. Ова е интересно. Еве, дополнителниот заменик министер во Министерството за администрација и информатичко општество, Кирацовски, прилично добро ситуиран. Стамбено деловен објект во Битола, 375 метри квадратни. Стан на име на родители и овие два имота од 75 метри квадратни. Возило Шкода Октавија, на родители Рено Клио, сам скутер, многу долгови и кредити лизинг на име на брачен другар и на лично име. Интересно е тоа што двата анкетни листа поднесени од Кирацовски, долгот, значи и кредитот и лизингот, упишани се или впишани се истите суми. Стагнира, тако помина. Белким вратил некоја врата. Може врата не, може... Не платил врата, извршител. Не платил рата, тешко тоа кај банките да не платиш рата. Извршител ти му прата да не го издаваме. Не, колку прашањето ми се гледа дека веројатно тука е некој пропуст до прашање, колку формално ги прават? Тоа што зборевме дека Државната комисија за спречување на корупцијата не ја врши работата согласно законот и согласно за тоа што зашто е платена. Ние се обидуваме, ние новинаите нешто да најдеме или принц хин да направиме пред да бидат сменети министрите. Да, да ги чуваме или некои од колегите ги има чувано, знаеш, ги менуваме за да споредиме после одреден период како се сменило собственоството на
на одреден функционер. Ние имаме сторија од 2015-та ланија имаме објавено, направено, каде што пресметавме дека ако за 10 години, да речеме, премиерот Груевски од платата што ја взима како премиер, мислам околу 90.000 денари, ако ништо не потроши и сите ги стави на страна, ги штеди, за 10 години тој ќе има спечалено околу 150.000 евра, колку што е премиер. Ама ако под услов ништо да не потроши од тоа. Тоа значи дека сите што се министри, пратеници, ова, она, би требало за 10 години тука некаде да спечелат. Тие 130.000 евра, так, според нивната плата. Значи, ние добивме и официјално колку изнесува нивната плата. Значи, пратениците 130.000 евра. Ако ништо не потрошат, буквално ништо. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Мето Андонов, нешто за гостите из работи. Сакам тоа да го прокоментирате на брзина, бидејќи сте при крај. Гетурите? Еве. Еве. Ајде ги замоли во нашите пријател, во Чошон, например. Жека, још ни е умрла, качема за сигурно. Ти некако зачелаве, на? Ти ми личиш Брадичката на Бродица тука, ама... Плавиот е миомир, црниот си ти. Не е баш... Не, ти си личи таман, си кога личи. Мате Павло поксирал се некој нигериец. Не, само стасива, не е баш стасива. Само Миомир, Миомир, малко по-битла се направи, така. Се гледаш Миомир? Не, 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 не. Има нешто замотано околу вратот. Микрофонот. Кабелот од микрофонот. Ова, она, господине, канал... Секој чест на авторот. Ова, за колку да го процениме сега? Ако ова, ставам им анкета, сакаш. Ова, уметничко... Можеш и на заем да го дадеш. Господа, мислам дека е време да завршуваме. Знаеш, утре брзо меѓу нас љубовта се роди. Девојка потеркна доба. Yeah.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проект Весна Коловска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Голов, Кира Андонов, аудиомиксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михајлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицевска. Продукција Канал 77 Радиовизија. Ноември 2016.